Изборите и понатаму се главна тема во државава. Како беше муабетот? Круевски, ајде на избори. Бранко, ајде на избори. Јофе, ајде да јадеш. Тоест, ова последново нема врска со избори. Тоа мајка ми така ми вика. Само момент. Мамо, емисија имам сега, да завршам, па ќе дојдам, ќе јадам. Па добро де, нека олади, што да правам сега? Не можам јас да јадам додека овој народ чека одговори на најголемите животни прашања и мистерии. Иднината на оваа земја е во прашање. Добро, мамо, извини, нема да се дерам повеќе. Ајде, пријатно. Абе, да, таа мене ќе ми кажува дали да се дерам или не. Си се вежбам уште од сега за еден убав сончев ден кога ќе ме примат во партија, да можам без проблем да се дерам по митинзи и да ветувам брда и долини за секое дете. После кога ќе дојдам на власт ќе бара да ја вработам цела фамилија, ама зашто ви зборував за изборите, нели? Е, па да. Прво Бранко го викаше Никола, па Никола го викаше Бранко, па Никола не сакаше, па Никола сакаше, па Бранко сакаше, па Бранко не сакаше, па сакам да те сакам без ништо да ме кочи, сакам сонцето да изгрева од твоите очи. Чекај малку, од кај дојде врчак во приказнава сега?